Една третина од пратеничката плата ќе добијат пратениците кои во следниот пратенички мандат ќе се одлучат да го бојкотираат законодавниот дом. Само во Македонија пратениците од улица испорачуваат ултимативни барања, а земаат плата како и останатите пратеници кои работат во собранието. Цената од владеачката ВМРО ДПМН е. Од владеачката партија ги поднесоа предлог измените во законот за пратеници и порачуваат дека единствена арена за политички дијалог ке собранието. Санкции ке има и за оние пратеници кои нема да присуствуваат на гласањето на законите. Опозицијските СДСМ, НСДП, Либералната партија, Нова Алтернатива и Нова Демократија веќе три месеци го бойкотираат законодавниот дом, а ДПА Натачи бойкотира две години. Единствена земја во која што граѓаните излегуваат на избори, гласаат своји представници и нивните представници си седат дома, земаат плата, не работат овде во Собранието на Република Македонија и од улица испорачуваат ултиматуми за работата на Собранието, тоа е Република Македонија. Тоа е недозволив начин на однесување на било која политичка партија, уште повеќе што Република Македонија е земја која што секојдневно, нејзината работа секојдневно се оценува од земите членки на Европската Унија. Во меѓувреме партиите на големо се подготвуваат за избори. Поголем дел веќе ги формираа изборните штабови. До крајот на неделава ќе се изгласа и новиот председател на Државната изборна комисија, а за следната недела е најавено распуштање на парламентот, кое според извори за 24 вести најверојатно ќе биде на 12 април. Од местото лидер на партијата повлекување за сега неофицијално најави првиот човек на ДПА Мендух Тачи.